Малку да лизнете. Здрави. Се гледаме почесто. Така е. Чекај! Ајде да кажем нешто. Ајде да се слушнеме. Ќе бидам краток. Денес го одбележуваме денот на младинската работна акција Богомила. Тоа се викаше Богомила 79-та. Бевме сместени во село Теово, работевме на патот на изградба на банкини и проширување на патната мрежа до село Богомила. За таа потреба се јави тогаш и формиравме четири младински работни бригади. Бригадата Браков, Нонче Камишова, Агрокомбинат Лозар и Борис Кидич. Спонзори на тие бригади беа тогашните фирми во градот што работеа нашите родители. Така да, за таа потреба, ние како младинска организација од Велес ја направивме таа работна акција. Денес одбележуваме по тој повод 40 години од младинската работна акција Богомила 79. Со соработка со градоначалникот на општина Чашка, Горан, така се договори во некој недолг момент да се одбележи и да се направи една акција по тој повод. Така да, дали ќе стане традиционално оваа акција со Здружението од Велес и општина Чашка и општина Чашка со своите активности кога ќе продолжи на оваа тема, мислам дека расположбата од двете страни ќе биде обострана. Така да, по тој повод, благодарам на сите што бевте учесници, што се одзвавте на поканата и на бригадата и на градоначалникот на општина Чашка. Па, ја би имал толку, да бидеме кратки, да бидеме предни и да продолжиме со активности по тој повод. Ја види политкомесар имаме. Епа и беше политички. Најпрвен добар ден и добре дојдовте во општина Чашка. Јас сум Горан Стојановски, градоначалник на општина Чашка. Поздрав до Здружението на граѓани, акцијаши, ветерани од Велес. Но исто така поздрав и до младинците, кај што се гледа дека традицијата продолжува. Ние како општина се надеваме дека ќе ви се приклучиме и во наредниот период со наши активности, со наши луѓе кои што на времето присуствувале во тие акции. Уште еднашка ви благодарам за денешната акција, која што го чистевме патот на потегот од Пашимос до Долги Рит. Навистина успешна акција за мене. Се надевам дека, како што кажа и вашиот претставник, дека оваа соработка ќе продолжи, затоа што е во интерес и на општината, и се разбира дружењето со сите вас. Јас се надевам дека наредната акција ќе има повеќе претставници од општина Чашка, за да можат овие млади деца да се здружат и со младите деца од нашата општина. Уште еднаш, од срце и од мое име ви благодарам за денешната акција.